Добар ден, мои штипјани, любители на спортот, посебно на легендарниот Балканец. Повод за моето јавување е еден јубилеј кој оваа година славе 50 години од постигнатиот успех. Имено, за што се работи. 74 година во швајцарскиот град Вајфелден се одржа полуфинале во Купот на европските шампиони. Учество зема и Балканец од Штип. Со одличен настап, добри борби, квалитетни борби, Балканец го освои првото место и се здоби со право да учествува на финалето кое се одржа во Софија, Бугарија. Во Софија, во Бугарија, Балканец го зазема одличното второ место, за кое водачо на пато, новинар професионален, Павле Дамјанов, од лице место ќе напише: подвиг на Балканец, штипските борачи втори во Европа, најголем успех на една спортска екипа од Македонија. Сега, бидејќи времето е многу не се меѓу живите, јас сакам да направам една чест, да ги спомнам, да и се одолжам како еден од заинтересираните што сака да остават траги за нашиот спорт, борењето, и сите ги спомнам по име и презиме. Одеме горниот ред од лева страна е Драги Панов Мусата. До него е Санде Коцев, тоест јас, до мене е Киро Ристов, па Димитар Цветанов, Стојан Хаџијанев, дописник на Нова Македонија, кој известуваше од лице место. До него е Борис Зајтиников, секретар на Балканец, па Томе Коцев, Фоти Ѓатовски, како представник на Борачката федерација на Македонија, како гост, и тренеро Томе Атанасов. Клечот Киро Манев, исто така дописник на Вечер, кој известуваше од лице место. Ристо Дарлев, бидејќи Балканец на 57 кила беше послаба, немаше добар борач, може да се спротиставе на светските борачи. Како појачање го земавме Ристо Дарлев, тогаш шампион незоменлив во Југославија. До него е Дуре Арифов, па до него Гоце Влахов, и на крају е исто така еден извареден борач, незаменлив у Македонија, на 40 килограми, Кенан Нохио. Тоа е поводо и целта за која се јавувам и за кое го правам во видео. Разговарав со Вајле, со председателот на Балканец да може да направи таква работа, да ги собере, да и даде еден почит по една дипломка, една захвалница за тај голем успех, за афирмација на борењето. Момчето е амбициозно, работе колку може могуćности, како што е целиот спорт у Македонија, така и борењето и Балканец. И мислам дека во овај момент нема кој да дое подобро да го воде Балканец. Оставам на него што мисле нека направи. Медиумите се политизирани и општо не обркат внимание на какви јубилеи да дадат почит, они ги пратат партиите, одат по ни дека мрднат партиските функционери, градоначалници, они ги пратат со видеа, со камери, со ово за ние неважна работа.
a u stvari se lažu da je so jedan zbor kažano završio ovo, posle si produžuva se po staro kako što je bilo. To je koji saka da i napravi čest novije luge, neka го изгледа видеото и аз ќе му се заблагодарам од моje име и од име на сите и благодарам на вниманието. Поздрав!